Шумски пожар. Убав летен ден во вълшебната шума. Птиците црцореа, пеперутките леткаа, а зајчињата играа криенка. Успеавме! Јеј! Куќичката на дрво е готова! Е, Биби, Биби! Едвај чекам да ја поминеме ноќта во нашата нова куќичка. Да, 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 да! Ќе биде навистина многу весело. А и Филимена ќе ни дојде на гости. Здраво! Здраво! Колку е убаво во новата куќичка! И да, да, многу е убаво, но нема ништо за јадење. А мојот стомак... Ма не грижи се, Боби, па ние ќе одиме да собереме сѐ што ни е потребно за нашата шумска вечера. Зази, Зина, одиме! О, најдов и боровинки! Јеј! Што се случува? Зошто се исплашени? Не знам. Е, Биби, да одиме по нив и да дознаеме, а? Добро е, добро е. Нема ништо страшно. Добро е. Ама што се исплашија кутрите? Велат дека имало некој непознат во шумата. Се исплашиле од него. Боби Брзи и веднаш ќе испита кој е тој непознанко страшен. Ха-ха. Да, а со него ќе дојдат и Биби Храбра и Филимена Магична. Во акција! Заштитници на шумата! Ау! Погледнете! Е, ајде да ги следиме, а? Ај, некој кршел гранки во заштитената шума. И ги газел цвеќињата. Кој ли го направил тоа, а? Е, ни трага ни глас од непознанко страшен. Ха? А како во земја да пропаднал, а? Можеби има некое скривалиште под земја. Кој знае? Но ние не знаеме ни кој е непознанко страшен, ниту пак како изгледа. Оф! Уф! Леле, леле, што е она? Па тоа е пожар! Леле, другарчиња, па во шумата се разгоре голем пожар. Биби и Боби и сите жители на вълшебната шума се собраа и почнаа организирано да го гаснат огнот. Абракабра каче! Мало сиво облаче! Од облакот мал, голем се раѓа, а од него дожд почнува да паѓа! Со многу труд и напор на сите животни во шумата, по неколку часа пожарот беше изгаснат. Но, за жал, тој дел од шумата беше изгорен и пеплосан. Оф, и што ќе правиме сега? Колку тажно и голо ќе ни изгледа овој дел од шумата без дрвја. Но, Биби, ќе посадиме нови дрвја, а? Леле, Боби, па знаеш ли ти колку време ќе им треба да пораснат? Па многу долго, многу, многу, многу долго. Години, години, години. Уф. Не мора да биде толку долго, Биби. Не заборавајте дека имате и вештарка со вас. Мрвја, дрвја. Ума, шума. Абракадас, нови дрвја в час. Уау! Јепи-рипи! Ќе имаме нови дрвја! Да, Биби! Хе-хе-хе-о! Па видете! Тој се обидува да подметне нов пожар! Каде? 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 Кој, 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 каде? Каде? Како? Брзо! Брзо, следете ме! Заштитниците на шумата! Напред! Значи така, ти си виновникот за шумскиот пожар, ловецу еден безобразен. Да, и ни заеден. Абракадачка, ловецово! Ахи! Пропадна во земја. Навистина. Чекај, да не знае и тој некоја магија, а? Каде и да пропаднал, ќе го најдам и ќе му покажам убаво. Жителите на шумата насекаде го бараа ловецот, но попусто, не успеа да го најдат тој ден. Но каде се криеше и што уште имаше наумено, ќе дознаете во следната сказна. Хи! До видување, другарчиња! Јеј, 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 јас сум ваша Биби, јеј! Здраво, другарчиња! Доколку ви се допаѓаат моите содржини, кликнете на копчето во долниот десен агол и следете ги најновите објави од светот на Биби! Чао!